Organiziramo za prvi put jedan ubav turnir odbojka na plaža zajedno sa gazdata na Connect Beach. Сакаме да направиме еден помасовен турнир за до година, да ни дојдат што повеќе екипи, што помасовно, што поубаво, да заличи овој простор, да не биде така секогаш празен, да биде пополнет со убави луѓе, млади ентузијасти кои го сакаат спортот, и да направиме еден турнир каде што ќе имаме награди за најдобрите. Ова година ни се пријавија 8 екипи. Имаме гости од Македонски Брод, две екипи имаме од Битола и имаме од околните села на Ресен. Исто така Connect Beach пријави една екипа. Мислам дека ќе биде супер. Имаме две групи, ќе се игра на два различни терени. Најдобро пласираните од првата група со најдобро пласираниот од втората група ќе играат финален надпревара, второ пласираните ќе играат за трето место. Стално сме заинтересирани за вакви настани. Тоа е ова игра е на добра игра, значи бич волја е малце поразличен од тоа што го играме ние, значи што го тренираме, али сепак тука сме за поможиме, за се дружиме пред се, така. Па многу се разликува како што кажаме од колега. Играта на плажа е малку поразлична, потешка и ние играме денес на вон стандардна одбојка, инаку правилата налагаат дека треба да се игра 2 на 2, меѓутоа за да можат сите учесници во оваа игра да се вклопат денес, одлучивме со организаторите да играме со 5 играчи од страна, за да има повеќе додавање, повеќе игра, атракција и така, да можат малку да се забавуваат сите и оние кои се тука дојдени денес да плажат на Connect Beach. Постигнавме добар резултат, со што ги победивме пред противничката екипа, во два сетови, земени два освоени два сетови, и се надевам ќе стигнеме што повеќе до финале, се надевам дека ќе стигнеме до финале и ќе освоиме пехарот за прво место.